Сето со вас, Александар Спасовски. Добар ден, ви благодарам што сте со нас. Утврдувањето на минималната плата и веројатно просечната потрошувачка кошничка која што ја подготви владата треба да бидат главните теми на денешната седница на Економско-социјалниот совет кој во моментов се одржува во владата. Одиме таму веднаш во живо. Мартин Арсов е пред владата, од утрово ја следи седницата на Економско-социјалниот совет. Мартин, пред малку имаше информација дека синдикатите си заминале од Економско-социјалниот совет. Дали ова точно? Која е причината? Што се случува таму? Така, Александар, ќе почнам со ред. Седницата на Економско-социјалниот совет започна во 11 часот. Владата, синдикатите и работодавачите повторно седнаа на заедничка маса, а на масата има неколку точки, меѓу кои усвојување на просечната потрошувачка кошничка. Да појасниме за гледачите дека ова не е кошничка како што имавме од типот на есенска или новогодишна кошничка во која што има производи со намалени цени или пак со ограничени маржи, туку е статистички податок, математика, налик на синдикалната кошница, значи државата ќе пресметува на едно 4-члено семејство колку пари му требаат за да го помине месецот. Разликата е во тоа што синдикалната кошничка е минимална, а државната ќе биде просечна. Вклучени се во оваа операција повеќе државни институции кои што земаат податоци од Државниот завод за статистика и практично ќе треба да биде познато што се има во таа потрошувачка кошничка. Според информациите кои што ги имаме, државната кошница ќе биде за над 10.000 денари поевтина од синдикалната минимална кошница. Она што се знае, барем до овие моменти е што нема да има алкохол, цигари, а не се вклучени и давачките за кирија. Седницата на Економско-социјалниот совет ја отвори премиерот Христијан Мицкоски, кој што сподели дека на оваа седница ќе се дискутира и за висината на минималната плата, односно денеска треба да биде познато колкаво ќе биде она законско усогласување на минималната плата според формулата 50% пораст на просечната плата и 50% од порастот на трошоците за живот. Според некои пресметки ова усогласување би било околу 25 евра. Сепак да го чуеме во ведното обраќање на Мицкоски. Денеска на дневен ред е информација за висината на минималната плата, која што ќе биде во 2026 година согласно закон. Очекувам дека на следна владина седница утре или следната недела, мислам дека уште утре ќе биде да тоа го поминеме и како влада и потоа нормално согласно висината на минималната плата од април за март практично да почне истата да се исплатува. Очекувам да продолжи и да се интензивира бипартитниот диалог помеѓу работодавачите и работниците. Ние како влада секогаш стоиме на располагање да помогнеме во рамките на нашите можности и ингеренции. Да, веднаш штом слушна од премиерот Мицкоски дека ќе се дискутира за законското усогласување, председателот на Сојузот на синдикати на Македонија ја напушти седницата на Економско-социјалниот совет. Во кратка изјава пред медиумите, тој кажа дека остануваат како Сојуз на синдикати на своето барање за 600 евра минимална плата и воопшто немаат ни намера да прават кворум на ваква седница каде што нема да се дискутира за нивното барање. Го слушаме Трендафилов. Како што се плашевме, на денешната седница на Економско-социјалниот совет представниците на владата планираат да ја усогласат минималната плата само оноку колку што е законското усогласување. Сојузот на синдикатите на Македонија не може да биде соучесник во состојба која за работниците значи, односно само за оние работници кои примаат минимална плата 1500 денари. Бараме 600 евра минимална плата, за најмалку 6000 денари зголемување на сите останати плати. Жалам што дебатите и дискусиите минатата година кои ги водевме, анализите кои ги доставивме, не успеа да им покажат и на креаторите на политиките, меѓутоа и на работодавачите, дека реална е потребата за зголемување на минималната плата. Жалосно е што синдикати се во натре соучесници за нанесување на штета на работниците и на работничките плати.
И покрај тоа што Трендафилов ја напушти седницата, таа продолжува, се уште е во тек. Пред почетокот на седницата успеавме да поразговараме и со представничката на Организацијата на работодавачи на Македонија. Оттаму пак се пожалија дека многу доцне добиле поканата за свикување на овој совет, а плюс па и денеска бил изменет дневниот ред со додавање на точката за минимална плата. Ја слушаме и оваа изјава. Овој економско-социјален совет е закажан во петокот, напладне за денеска во 11 часот. И постојано напоменувам дека ваквиот начин на закажување на состаноци е многу несериозно од страна на институцијата која го прави тоа, бидејќи сите ние делуваме институционално, имаме тела во организацијата кои треба да бидат консултирани за било какви точки. Да, седницата е веќе при крај, за некои 30 на минути треба да заврши, а пресконференција за медиумите ќе одржи министерот за економија и труд Бесар Дурмиши. Александар, ние остануваме овде во владата, целосната слика ќе ја пренесеме во 16. Мартин, ти благодарам. Може да сумираме дека минималната плата останува на законски утврдениот дел. Она нема да има покачување како што бараше Сојузот на синдикати. Остануваш на терен, почека и пресконференцијата на министерот. Те очекуваме во следното информативно издание. Беше тоа Мартин Арсов. Се селиме на онаа тема која што е главна во светот, а очекувани во Македонија. Безбедносната состојба во моментов е стабилна, нема ризици по безбедноста на Македонија и регионот, а надлежните институции се подготвени да одговорат на сите предизвици по американско-израелските напади на Иран и контранападите на американските бази во Персискиот залив. Ова била констатацијата по вчерашната седница на Советот за безбедност која свика председателката Гордана Силјановска-Давкова. Во обраќање по седницата, председателката објасни дека регионот во моментов не е под ризик, но дека состојбата будно се следи и сите институции се целосно подготвени. Засилена е безбедноста околу некои критични точки, како што е, например, Музеот на Холокаустот. Во делот на стравувањето од економски проблеми поради пречки во испораката на нафта, председателката добила уверување од владата дека нема да има проблеми во обезбедувањето на енергенсите. На синокешната седница со која председаваше Силјановска присуствувале сите членови на Советот. Премиерот Мицкоски, председателот на Собранието Гаши, министрите за внатрешни работи и за одбрана Тошковски и Мисајловски, како и министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски, кој се вклучи преку видеоврска, како и членовите кои што ги именуваше председателката. Повеќето од членовите укажале на нужноста од постојано следење на галопирачките војни действија во заливот, како и на неопходноста од засилена активност на инструментите на рано предупредување. Согласно последните информации добиени од дипломатско-конзуларните представништва, во моментов повеќе од 400 граѓани побарале информации во врска со можноста за евакуација, додека околу 30 од нив изразиле подготвеност да ја напуштат земјата во првата можна прилика, информираше Министерството за надворешни работи во соопштение кое што го објави предпладнево. Паралелно дипломатско-конзуларните представништва ги превземаат сите неопходни мерки за подготовка и безбедна реализација на евакуацијата на граѓаните кои изразиле подготвеност за тоа. Министерството за надворешни работи е во постојана комуникација со пријателските земји и меѓународните партнери со цел координирано и успешно спроведување на постапката. За граѓаните кои се наоѓаат во Обединетите арапски емирати и државата Катар, согласно информациите и насоките од надлежните институции, во моментов не постојат безбедни услови за евакуација. За македонските државјани кои се во Израел веќе активно се разгледуваат и координираат потенцијални алтернативи за нивно безбедно извлекување. Во рамки на Министерството за надворешни работи формиран е кризен центар кој функционира 24 часа и им стои на располагање на сите граѓани на кои им е потребна конзуларна помош или поддршка. Дипломатско-конзуларните представништва во Тел Авив, Доха и Абу Даби се достапни преку дежурните телефонски линии. Министерството за надворешни работи и надворешна трговија преку дежурниот телефонски број и преку дипломатско-конзуларните представништва и понатаму останува целосно на располагање на граѓаните. Уште еднаш ги повикуваме сите наши државјани кои се наоѓаат во земјите од регионот доследно да ги почитуваат упатствата и насоките на локалните надлежни безбедносни органи, информираат од Министерството за надворешни работи во своето соопштение. Искрена солидарност со народот на Обединетите арапски емирати и најдлабоко сочувство до семејствата на жртвите од нападите изразил премиерот Христијан Мицкоски во својот телефонски разговор кој утрово го имал со председателот на Обединетите арапски емирати Мохамед бин Заед ал Нахјан.
Нападите врз суверени држави и заканите кон цивилното население представуваат грубо нарушување на меѓународното право и сериозна закана за регионалната и глобалната стабилност. Македонија како членка на НАТО и стратешки партнер на Соединетите Американски држави останува цврсто посветена на принципите на суверенитет и територијален интегритет. Во време на растечка неизвестност неопходни се одговорност, координација со сојузниците и јасна определба за спречување на понатамошна ескалација, пишува премиерот Мицкоски, додавајќи дека институциите на државата се целосно мобилизирани и внимателно следат состојбата со подготвеност за навремена помош, поддршка и евентуална асистенција доколку тоа биде потребно. Гордана Силјановска Давко утре со највисоки државни и воени почести ќе го пречека генералниот секретар на НАТО Марк Руте, кој ќе престојува во официјална посета на земја. По пречекот, како што информираат од кабинетот на претседателката, ќе следи тетатет средба и пленарен состанок на македонската и на делегацијата на НАТО алијансата. Генералниот секретар на НАТО Руте ќе има средба и со премиерот Христијан Мицкоски, претседателот на собранието Африм Гаши, пошто ќе се опрати и пред пратениците во законодавниот дом. Според официјалното соопштение за посетата на генералниот секретар на Скопје, најавено е дека тој исто така ќе ја посети и касарната Илинден. Кочанската полиција информира дека од денеска почнува сопоставката за враќање на личните предмети на жртвите кои настрадаа во пожарот во дискотеката Пулс. Од денеска до петок семејствата на жртвите како и повредените лица ќе можат да отидат во полициската станица во Кочани и да извршат идентификација на личните предмети. Како што информираше полицијата, меѓу пронајдените предмети се мобилни телефони, паричници, накид, часовници, ташни, облека и обувки. Враќањето ќе се врши по претходната идентификација од страна на сопствениците или од блиски членови на семејствата. Предметите за Цвета Ристова финишираат наскоро и за нив Државната комисија за спречување на корупцијата ќе реферира, најави претседателот на комисијата. Тој очекува во најкусможен рок да биде именуван нов член на нејзино место, а предметите на кои таа работела да бидат превземени од членовите на комисијата. Претседателот на антикорупцијска заедно со директорот на регионалната антикорупцијска иницијатива организира обука за представници на МВР во областа на проценка на ризикот од корупција. Тие предмети се распределени на членови на комисијата. Господја Цвета Ристовска воопшто не беше вклучена, бидејќи во старт ќе земавме, бидејќи се однесуваат за незе. Се работат тие предмети, наскоро ќе ги реферираме и ќе бидат донесени одлуки, кои што, како што знаете, се носат на јавни седници, така да ќе бидете запознаени. А нејзините предмети? Нејзините предмети моментално не се распределени, чекаме да се во најкусможен рок да се избере нов член на комисијата за тие предмети за кои ќе процениме дека треба поитно да се распределат, ќе бидат распределени без избор на нов член. Опозицијата иницираше предмети за Ивица Томовски, дока е Само секунда. уште ново Во однос на постоењето евентуален судир на интереси кај Ивица Томовски, исто така одлуката мислам дека ќе биде во најкусможен рок. Дали на првата наредна или на втора седница, не можам точно да кажам, но ќе биде брзо. Одиме на локални теми. Охридските екоздруженија бараат од надлежните да посветат поголемо внимание на квалитетот на воздухот во градот. Според нив, во последните години Охрид се почесто е на листата на загадени градови, што бара системско решение. Нашата охридска дописничка Нина Аритоновска е на оваа тема. Аерозагадувањето во Охрид бара системско решение. Од граѓанската иницијатива Збогум Буково вела дека неопходно е да се преземат мерки и одговорност за непостапување, да се работи на зеленилото и промена на сообраќајниот режим. За разлика од минатото, кога градот беше познат по чистиот воздух, сега многу често го има на листата загадени градови. Ги побаравме информациите, добивме детален извештај за оно што се презема. Од нашите анализи средствата кои што се одвојуваат за борба со аерозагадувањето се многу мали во општината. Сметаме дека општината треба да одвојува многу повеќе средства, да ги зајакнува капацитетите на институциите кои што се занимаваат со ова, кои што делуваат превентивно или само реактивно на налог, по налог на општината. Значи, дополнително следственост на оно што се работи и мерење на ефектите за подобрување на политиките и подобрување на мерките.
Со оглед на тоа дека Охрид во моментов нема услови за гасификација, па главна мерка е субвенционирањето на граѓаните за купување и поставување на инвертер, клима уреди и сончеви колектори. Сепак нема податоци колку на овој начин е намалено загадувањето. Главната мерка е субвенционирање на инвертер клими, но нема следственост на она колку е намалено аерозагадувањето, на кој начин ова влија или не влија, дали има доследност во користењето на тие инвертер клими. Нема работа на терен, испитување на горење на отпад, излегување на да се испитува од каде доаѓаат најчесто и видливи запалени пламени и гасови. Исто така нема план во однос на урбанизацијата, кој што е сериозен фактор во Охрид за аерозагадувањето и создавањето на оној лавиринт од кој што не можеме да се прочистиме. Сообраќајот и домаќинствата кои се греат со цврсто и течно гориво се најголемите загадувачи на воздухот во Охрид. Загадувањето е водечки фактор на ризик по здравјето на населението, кое предизвикува низа болести и зголемена смртност. Нина Аритоновска, Сител телевизија. Браната Калиманци е полна до врв и се е подготвено за непречен старт на новата сезона на наводнување во Кочанската котлина. Нашиот штипски дописник јавува дека по повеќе од 10 години целосно е исчистен и главниот канал. Трајан Ристовски е новата тема. Со максимално исполнета акумулација Калиманци и целосно ставена во функција каналска инфраструктура, годинава официјално стартува наводнителната сезона во Кочанската котлина. По повеќе од 10 години пауза со ангажман на специализирана механизација, темелно е исчистен главниот наводнителен канал во село Спанчево, со што се овозможува непречен и стабилен доток на вода до обработливите земјоделски површини. Од водостопанство информираат дека годинава главниот фокус ќе биде ставен на внимателно и рационално управување со расположливите водни ресурси. Сега императив и предизвик ќе ни е да ја завршиме сезоната со 1/3 повеќе вода од минатата година. Односно од она што представува непотребно испуштање на водата да го нема и нема да го има ова сезона. Се со цел во пресред на климатските промени и хидрологијата не знаеме каква ќе биде која година, да ја чуваме таа акумулирана вода во акумулацијата. Последната интервенција за чистење на овој наводнителен канал со должина од 11 километри била реализирана во 2011 година. Надлежните институции апелираат до жителите од локалната заедница да покажат повисоко ниво на одговорност и да се воздржат од фрлање отпад и градежен шут во каналот, со цел да не се повтори негативната практика од изминатиот период. Имаме идеја овој дел во соработка со водостопанство по мислење дадени од Министерството за земјоделие да пристапиме кон изградба на кеј на овој дел од каналот. Од водостопанство дополнително посочуваат дека обилните врнежи во изминатиот период придонеле за целосно исполнување на акумулацијата Калиманци, што создава поволни предуслови за навремено отпочнување на сезоната за наводнување. Испуштањето на водата ќе се врши плански и координирано, согласно реалните потреби на земјоделците и видот на земјоделските култури кои ќе се одгледуваат во текот на сезоната. За Сител, Трајан Ристовски. Тука е крајот на овие вести. Останете на Сител за временската прогноза. Иван Кузмановски ќе биде со вас попладне. Сител МК е тука во секое време. Ви благодарам што и денеска бевте со нас. Имајте убав ден и успешна работна недела.